Нова контра на Фарски острови ќе биде ова многу опасно, пенал за противникот. Што се случува? 51 минута. Жолт картон за Давид Денковски и најстрога казна која може комплетно да му даде насока на овој меч со малку можности и шанси за гол. И уште една штука во простор проигра Радо Сављевич. Многу искусно се снајде, се постави со намера како да биде фаулиран. Очекуваше ова да се случи според неговото движење. Сега и малку размена на зборови. Не знам колку говори на јазикот на своите родители Стефан Радосављевич, но изгледаше како да си размениа по некој збор со Давид Денковски. Зборував дека досега само на еден од седумте меча остана со празна мрежа голманот на Брегалница. Сега Радосављевич ќе се обиде да ја продолжи таа непријатна низ. И за малку Денковски не успеа да го скроти овој удар. Фарски острови водат со 1-0 против Македонија во 52-та минута.